По продължение одиме малку на терен. Ќе вклучиме колешката Бисера Ловачева во живо и ова утро да поразговара со незините гости на една интересна тема, нешто што е актуелно во овој момент во Општина Карпош, а многу повеќе слушаме од незините, како што кажав, соговорници. Добро утро на сите и повелете. Така, добро утро, Роберт, до тебе во студиото. Добро утро и до сите наши гледачи кои редовно се будат со утринската емисија Здраво Македонија. Да, токму така станува збор за еден интересен проект кој што заедно во организација со Општина Карпаш ќе имаат прилика да го искористат дамите, односно понежниот пол од Општина Карпаш. Зашто точно станува збор и за каков проект, ќе ни кажат моите денешни соговорници кои што се дел од овој проект, а тоа се госпојата Виолета Михайловска, која што е координатор за еднакви можности меѓу мажите и жените, господинот Страшо Глегоров, кој што е дел од, односно председател на Боричкиот полициско-борички клуб Борбанос. Добро утро за двајцата. Заслушнаме зашто дамите треба да искористат оваа прилика на бесплатни часови по фитнес и да научат некој покрет за борбаност. Добро утро. Добро утро и поздрав до гледачите на канал 5 телевизија. Значи станува збор за проект фитнес и самоотбрана за девојки и за жени од општина Карпош. Проектот е дел од програмските активности за од програмата за еднакви можности меѓу жените и мажите за 2024 година во соработка со полициски борешки клуб Безбедност. Така. Станува збор значи за бесплатни часови по фитнес и техники за самоотбрана кои што ќе бидат секако од интерес на сите наши граѓанки, жителки. Така. За учење на техники за одбрана од вооружен и невооружен напад и остана да тоа било каков друг напад, така е. Значи, проектот е предвиден да се одвива во период од 10 месеци. Обезбедивме, бидејќи имаше огромна заинтересираност со првото сообщение, обезбедивме дополнителни, значи 4 термини сега веќе имаме, со можност за дополнителни термини. Термините се петок од 16 до 17 часот, сабота од 12 до 13, од 13 до 14 и понеделник од 21 до 22 часот. Сите тренинзи ќе се одвиваат во спортската сала од основното училиште Јан Амос Коменски. Ги замолувам, значи, еве да искористиме приликата да ги замолиме сите они кои што покажа интерес и веќе се јавија, повторно да ни се јават денес на телефонскиот број кој што е објавен на нашата веб страна, за да може да се обезбедат место во групите, бидејќи групите се поприлично големи. Така, дали треба некои други критериуми да се исполнат во однос на годините, дали треба вработени, невработени, имали одран статус или било која жителка на општина Карпаш може да се пријави? Значи, немаме никакви старосни граници, никакви ограничувања, освен тоа дека треба да се жители на општина Карпаш, бидејќи сепак произлегува проектот од буџетот на општина Карпаш. Така, и дека се со само бесплатни, овие обуки, рековте, 10 месеци ќе траат, може да се пријават на бројче кое што е објавено на веб страната. Така, така, доволно информации, кажавме околу пријавувањето. Господин Глигоров, како ќе изгледаат тие часови фитнес? Знаеме што е фитнес, барам не, дел од нас, девојките сме била на фитнес, меѓутоа како би изгледале оние часови, ако не дај Боже дојде до вооружен грабеж или не знам, било каков напад да се одбраниме? Вака, најпрво ја користам приликата да изразам благодарност на градоначалникот на општина Карпош господинот Стефче Кимовски и на советниците на општина Карпош кои го поддржаа овој проект, ова проектна инициатива и ни возможија да кажеме да за потребите на граѓаните на општина Карпош да го реализираме овој проект. Така. Во делот на програмата, во делот на самоотбраната, значи ќе бидат структурирани програми, значи техники кои ќе ги обучуваме, значи граѓаните за одбрана од вооружен и невооружен бакеч, меѓутоа ќе имаме техники за одбрана од различни ситуации, практични да кажеме, и ќе имаме техники за вербална и невербална комуникација со лица. Покри тоа да кажеме, ќе имаме ситуацијни вежби и одбрана ќе имаме повеќе на бакечи. Ќе бидат интересни техниките, пред се структурирани техниките од полициска самоодбрана, значи имам огромно искуство во тој дел, предавач ќе бидеме јас лично и професорот Јонче Ивановски, професор на факултетот за безбедност, и ценам дека овој проект ќе биде од голема корист и голема важност за женскиот пол. Верувам дека ќе биде така. Станува уште малку време до пријавувањето. Часовите почнуваат од утре, рековме петок, до крајот на ноември. Всушност, скоро цела година ќе траат. Со само за крај морам да прашам, бидејќи вас однесува на жените, ќе има ли за мажите понатаму некој проект, каде што па и тие ќе научат некој само, за самоотбрана некој техник? Да, видите, самиот проект не е развоен
и сигурно резултатите от проектот ќе бидат искористени за натамошно планиране и развивање на овој проект. Ние сигурно веруваме дека овој проект ќе биде препознаен широко и од општината, како што реков, и од самиот градоначалник, и од сите граѓани, ќе биде позитивно оценет и сметаме и понатаму овој проект да развиеме, бидејќи има потреба, а не само во Општина Карловчин пошироко, бидејќи ова има мултидимензионални вредности и за здравјето на граѓаните, за социјална кохезија, комуникација и бројни други има ефекти позитивни цели од овој проект. Така, нека биде ова примери за другите општини, да. Па да ве контактира, да можат и другите жители да учествуваат во овие обуки. Вам ви благодарам, останува да се видиме на часовите. Благодарам, се гледаме секако. Благодарам и на вашата поддршка и се надаваме постојано ќе го следите овој проект и сите ефекти од проектот ќе ги афирмирате. Така, благодарам уште еднаш. Драги дами кои што сте од општина Карпаш, слушнавте, можете уште неколку дена да се пријавите на овие обуки, бесплатни, фитнес и обуки за самоодбрана. Доколку се интересирате, дали сте ви од општина Карпаш или пак познавате некоја пријателка, роднина од општина Карпаш, можете да споделите оваа информација со нив. Останете со Канал 5 и Здраво Македонија. Интересни актуелни теми и интересни гости следуваат во нашето студио. Роберт, се враќам кај тебе и продолжуваме со нашите теми.